Британската премиерка Тереза Меј изјави дека нема алтернатива за незиниот потенцијален договор за условите за Брекзит. Таа ги предупреди застапниците на така наречениот тврд Брекзит во незината партија. Или ќе биде мојот договор, или нема да има договор. Тереза Меј ги повика своите противници во конзервативната партија да го подржат така наречениот чекерс план за излез на Велика Британија од Европската Унија. За BBC таа изјави, мислам дека алтернативата ќе биде да нема договор. I think you are. My deal or no deal? The deal, as I say, I believe we'll get a good deal. We'll bring that back from the European, from the EU negotiations and put that to Parliament. I think that the alternative to that will be not having a deal because I don't think there will be, I don't think the negotiations would have that deal, and B, we're leaving on the 29th of March 2019. Меј е под притисок бидејќи преговорите со Европската Унија околу излегувањето на Велика Британија планирано за крајот на март 2019 се во застој. Го отфрли предлогот на лондонскиот градоначалник Сади Кан за повторен референдум. Незините ставови се дека Велика Британија треба да оствари зона на слободна трговија со Европската Унија и да задржи дело заедничката регулатива. Соочена со подржувачите на така наречениот тврд Брекзит кои сакаат јасен прекин, па дури и се закануваат дека ќе дозволат да пропадне евентуалниот договор кој таа би го постигнала. Брекзитот се наметна како главна тема на предстојниот самит во Салцбург, зашто денеска разговара Себастијан Курц, чија земја председава со Советот на Европската Унија, и францускиот председател Емануел Макрон. Il est indispensable que nous puissions trouver un accord, en tout cas que les règles là aussi de cohésion, de protection de l'Union européenne et du marché unique soient pleinement préservées, alors même que la Grande-Bretagne a assuré le respect du vote de ses concitoyens. For Salzburg, we will have two main issues on the agenda. First, as you mentioned, Brexit. I think there we agree that we have to do everything possible to avoid a hard Brexit and to make possible that there will be a strong cooperation between the UK and the European Union even after the UK leaving the EU. На 6 месеци пред излегувањето од Европската Унија, анкетата на BBC покажа дека и британската јавност е длабоко поделена. 50% од британците сметаат дека Брекзитот ќе има негативно влијание, 41 мислат дека ќе биде позитивно. На прашањето за постапките на британската влада, 79% одговориле дека владата лошо постапувала, а 63% дека грешките се на страната на Брисел.